Дали вие знаете дека во Скопје има место каде што минарето е без темел, а калдрмата е повисока од камила? Мислам дека многу ретко помислуваме кои биле луѓето што ѝ го дале првиот урбанистички шмек на чаршијата. Ова пред вас е Иса Беговата џамија. Минарето е целосно изградено од обработен камен. Нема свој темел, туку израснува од самиот објект. Но кој бил Иса Бег? Иса Бег е син на Исхак Бег и внук на Паша Јигит Бег, освојувачот на Скопје. Неговото владење се поистоветува со времето на најголемите успеси на Турската империја. Иса Беговата џамија е од типот на џамији со две еднакви куполи над молитвениот простор, поставени по должина на објектот. Страничните простори имаат по две оделенија кои се независни од централниот простор. Овој чинар го посадил лично Иса Бег пред 550 години. Ваков чинар има уште на Кипар, во Бурса и во Охрид. Тремот пред џамијата од страните е затворен, а сводовите на петте куполи се подпираат на четири монолитни масивни столба. Иако ова џамија е градена според заветот на Иса Бег, тој е погребан во царската џамија во Сараево, град во кој ги правел урбанистичките планови за иднината. Секој од нас ја посакува вечноста. Разните цивилизации, освојувачи, патници, намерници, секој од нив оставал дел од себе овде, во Македонија. Во мојата, во твојата, во нашата чудесна земја.